Сака да сум сакав, само тоа сакав, ме сака две три лета, имав кец во ракав. Циркус Пирандело е името на новата претстава на Струмичкиот театар Антон Панов. По неколкумесечна пауза, струмичките театарџии ќе заиграат на камерната сцена во циркуски амбиент. За раководството, оваа е исклучителна претстава која ќе предизвика широко внимание. Со претставата Циркус Пирандело во режија на Бојан Трифуновски, претстава која што е несекојдневна и која што можам да кажам дека е чест да се биде дел од една таква екипа и од еден таков концепт, поразлично гледиште на работите. Еве, може да кажам дека за прв пат моите колеги, актери, ги видов на еден подруг начин. И тоа ќе го види и публиката. И така, и целиот процес беше многу напорен, можам да кажам, бидејќи имаше околу 80 проби, што сепак за еден процес е, нели, доста, но бидејќи се истражуваше внатре и, нели, не играт, еве, публиката може да види за било кој, значи, сите внатре имаат одлични креации. Режисерот Бојан Трифуновски вели дека претставата е многу погодна за Струмица, бидејќи токму овој ансамбл покажал пркос и желба сам да одлучува за начинот на кој ќе работи и кој ќе го раководи. Долго време сум сакал да дојдам во Антон Панов и тука да работам нешто, затоа што Струмица е позната по тоа што луѓето овде немаат кочници во истражувањето, во лабораторискиот пристап кон секој материјал. Имаат потреба да копаат длабоко, имаат потреба да работат самите на себе и се на некој начин револуционери од скорешните случувања каде што се изборија сами да владеат со театарот. И во целото тоа мене ми беше сосема логично да го работам Пирандело, каде што ќе се земат основите на Вечерва импровизираме и Шест лица бараат автор, токму овде, затоа што на некој начин нашиот циркус е метафора за состојбите во театарот. Во претставата има и актери гости. Ефтим Трајчов Ѓаурски е дел од Штипскиот театар. За него е важна соработката со колегите од другите театри и смета дека е потребно за градењето и развивањето на актерите. Ми се допаѓа тоа што јас секогаш се залагам за тоа дека ансамблите мора да, кај нас во Штипски театар, матичниот мој театар, секогаш се трудиме да има по двајца или тројца гости од страна, затоа што мислам дека треба да се случува таа размена на актери, на ансамблите, за да се создава нова енергија, за да имаме инспирација еден од друг, за да имаме една позитивна конкуренција помеѓу нас за истражување, за напредок, за себе осознавање и напредување. Така да сум многу горд и среќен на овој процес. Текстот за претставата е избор од текстови на Пирандело, а режисерот Трифуновски сам ја правел селекцијата. Актерите велат дека биле скептични кога го добиле првичниот текст, но како почнале пробите, сватиле дека оваа е голема и значајна претстава. Многу интелигентно ставал и вадел работи кои што одговараат на цела прикаска, која како секоја сцена е посебна, како да е сплет од многу конци кои што се спуштаат во фокусот на сцената и потоа пак се разврзуваат за пак во следната сцена да се врзат и така натаму. Тој што така го напишал текстот, мене лично првично ми беше малку чудно и малку невообичаено, дури, еве, ќе признаам, дури немав некој однос дека тој текст има толку голема вредност, како што се покажа во процесот дека има. Друго, Бојан како режисер има многу чуден однос со работата со актери, па и со целата екипа, затоа што некако ненаметливо се случуваат некои нешта. Циркус Пирандело е трета премиера за театарот Антон Панов за оваа година.